По 30 години, објектот на фирмата на Митко, сместена во индустриската зона во Пехчево, добива канализација и соодветна инфраструктура. Прв пат. Пат е сигурно и правихме. Сад ќе има и пат, вероватно ќе направат. Канализација до сега немаше. Клозетите, купатилата може да работат, а до сега ништо не работеше. Решавањето на инфраструктурата оди во прилог и на сопствениците на десетината производствени капацитети кои со децении постојат во овој индустриски дел на Пехчево и мака мачат со основните инфраструктурни потреби. Почна да се решава, планираме канализацијата ако ја постават да се преселам тука да си живеам. Основни услови, добро за народ, кога дојде да види дека има нешто, дека е обезбедено. Пехчево ја подготвува индустриската зона кај местноста Чуката, изградбата на канализацијата со прочистителна станица со поддршка од Министерството за транспорт вредна 3 милиони денари, планираното проширување на сообраќајницата, енергетската и телекомуникациската инфраструктура дава нов лик на површината од 8 хектари наменета за лесна и незагадувачка индустрија. Највеќе се заинтересирани за откупен центар за земјоделски производи, има заинтересирани за конфекција, за продажба на градежни материјали, нешто околу дрвна индустрија. Моментално имаме заинтересирано баш за откупниот центар од Холандија. Се надевам дека ќе се јават на огласот, пошто луѓето неколку пати беа тука, чекаше да се пушти тоа и се надевам дека ќе го земат или тие, или имаме и други заинтересирани баш за тоа. Продажбата на првите плацеви по 1 евро од квадрат се очекува во текот на месец октомври, пошто ќе се знае кои ќе бидат новите соседи на старите производствени капацитети во Пехчевската индустриска зона.